Македонски народе, длабоко сум уверен дека модерниот патриотизам во 21. век не значи измислување нови идентитети, градење лажни митови и бели палати. Современиот патриотизам значи поглед напред, јасна визија, одлучност, цврст став, градење мостови, создавање стратешки партнерства и реализирање на сонот на генерациите пред нас. НАТО е реалност. Европската интеграција ни е на дофат ако останеме на прогресивниот автопат кој води до демократски и европски стандарди и вредности. Македонскиот идентитет е признаен, верификуван и бетониран како никогаш претходно. Бадијала ве плашат. Клучните историски факти за македонската нација нема да бидат предмет на политичка ревизија. Нацијата никогаш не ни била поцврста и попризната. Ние бараме и наоѓаме решенија на децениските проблеми, но на принципиелна основа и согласно европските фундаментални принципи. Нашето право на самоопределување никој не може и не смее да го оспорува. Затоа, бидете горди Македонци. Имате добри сограѓани ваши, наши, другари и браќа, Албанци, Турци, Срби, Роми, Бошњаци, Власи и сите други. Ова е моментот кога треба да се обединиме и да погледнеме напред, заради сегашните и генерациите кои доаѓаат. Излезете и гласајте. Остварете го своето право. Излезете и потврдете ја шансата за нашата земја да продолжи да се нормализира, да се стабилизира и никогаш повеќе да не падне под режим. Никако назад. Заокружете го бројот 12, изберете го најдоброто за вас, за вашата општина, за вашето место и за нашата заедничка татковина. Само така ќе останеме на вистинскиот стратешки колосек. Ваша е одлуката. Во недела гласајте за број 12. Да се обединиме, за да продолжиме напред. Социјалдемократски сојуз на Македонија.